Силниот пожар кој избувна во петокот во депонија за стари гуми крај Мадрид е целосно совладан, соопштија денес локалните власти. 14 пожарникари вчера ги гаснеа последните пламени во депонијата на површина од 11 хектари. Илјадници локални жители беа евакуирани по избувнувањето на пожарот, чиј отровен чад со помош на ветровите се прошири кон блиските населени места. Повеќето од жителите добија дозвола во саботата да се вратат во своите домови.